Наместо полноправно членство во Унијата, на Западниот Балкан ќе му се нуди формирање на Европска економска зона. Ова идеја од Брисел е во оптек за да се надминат актуелните фрустрации од Макрон, која спушти рампата на патот кон Унијата, извести порталот Нова ТВ. Предлогот за компромис официјално намаса се предвидува да го понудат европските лидери следната 2020 година. Македонија, Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, па дури и Црнагора и Србија, кои веќе ги почнаа преговорите, да добијат можност за пристапување до единствениот пазар, како Норвешка и Исланд. Земјите да работат по европски директиви што се важни за потенцијалните инвеститори. Целиот процес треба да се представи во јавноста како трка и да се комбинира со финансиски награди, повеќе грантови и инвестиции за земјите кои добро напредуваат во административните и правните реформи. Премиерот вели дека оваа идеја како предлог не е ставена на хартија. За да има таква работа, тоа треба да биде и формализирано во делот на понудата, не постои таква работа. Значи, јас се надевам дека дебатата за новата методологија за предпристапните преговори за поглавијата ќе биде утврдена заедно со соодветните комесаријати во Европската комисија, посебно комесарот и комесаријатот за проширување со Европската унија, каде што Франција веројатно ќе има можности заедно со други земји да ги даде сите свои видувања како тоа да биде унапредено, како да дава резултати, така како што го објаснува за сите, да биде доволно мотивирачки, но и конфирмативно за сите оние што ќе успеваат трајно да ги трансформираат своите општества. Познавачите велат дека идејата не е нова, туку уште од времето на францускиот претседател Митеран. По Брекзитот на Велика Британија и залезот на Меркел, лидерството во Унијата го презема Макрон, кој го враќа големиот план на Франција. Советникот на премиерот, професорот Ванчо Узунов, вели дека идејата вреди да се разгледа, зашто сега немаме некој избор. Тоа за сега остана најдобра идеја што имаме. Не треба ниту да ја отфрлиме, ниту да ја прифатиме наеднаш. Да седнеме најпрво внатре во државата да разговараме, да видиме што тоа ќе значи за земјата, а потоа и со другите земји на меѓународно ниво да се дискутира. Бизнисите ќе имаат пристап до европскиот пазар, но политички земјите ќе немаат никакво влијание. Нема ниту да седат на маса со останатите европски лидери. Решението би требало да го зголеми влијанието на Европската унија на овие простори. Но дали со ова целосно исчезнува можноста да бидеме полноправна членка на унијата? Дел велат дека вратата останува подотворена, но дел пак тврда дека Македонија всушност ќе стане третиот појас на Европа, кој треба да го штити срцето на Европа, односно Париз и Берлин, од мигранти и од сиромашни.